Спектакуларен настап на штипските фолклористи од Еуроарт и Орнаменти во Сплит. Во Сплит настапивме на Сплитска рива, на фестивалот Летните бои на летото. Таму имавме концерт од некои 90-ина минути, на кој што се представивме заедно со членовите на групата Орнаменти и професорот Илија Ќосевски. Пред сплитската публика, младите фолклористи од Штип ги презентираа убавините на македонскиот фолклор. Ние се представивме со игри и песни од Овче поле, Пијаници и Поврдарието. Најголемо внимание привлекоа Орото копачка и песната Македонско девојче. Најинтересно беше што дури половина час по концертот публиката играше заедно со нас. Настапот на штипјани ја крена публиката на нозе, а орото го поведе и турист од Кина. И направивме еден, така да речем, спектакл, каде што публиката, шетачите учествуваа во изведба на нашето оро, односно она оро, она песна која што е веќе прифатена како народна песна, Македонско девојче, и беше посебно задоволство едноставно да се учествува и да се пее на ова и реакцијата на публиката која што заедно со тебе учествува во изведбата на оваа песна. Настапот на штипјани во Сплит беше на покана на Здружението на Македонци од Хрватска и дел од богатата меѓународна турнеја на Еуроарт. Во периодот на Илинден, на покана од Здружението на Македонци во Сплит, ние бевме во Хрватска, додека пак на 28 и на 29 јули бевме во Бузлуџа и во Габрово во Бугарија. За младите фолклористи нема одмор, па тие веќе ги планираат следните активности. Моментално ние се спремаме за дводневен семинар за фолклор, кој што ќе се одржи овој месец во Штип. Се подготвуваме и за нашиот целовечерен концерт, кој што наскоро треба да се случи. Еуроарт е релативно млада група, но со својот квалитет и ентузијазам, заедно со Орнаменти, веќе се наметнаа кај љубителите на фолклорот и староградскиот мелос.